Почитувани граѓани, она што СДСМ го вети во својата изборна програма, дека наставниот кадар ќе добие целосна поддршка и ќе застанеме во одбрана на честа и достоинството на секој наставник, тоа и го реализиравме во овие 2,5 години откако сме на власт. СДСМ како партија и Министерство за образование и наука градат сопствен концепт на образование, соодветен на новите потреби и можности, почитувајќи ги европските стандарди. Почитувани, кратко потсетување за сето тоа што СДСМ како одговорна партија го реализира во образованието за овој краток период. Го укинавме екстерното тестирање како еден од најлошите системи за вреднување на постигнувањата на учениците, наставниците и училиштата, а со тоа беа отстранети сите механизми за контрола и казни кон наставниот кадар. Ја донесовме сеопфатна стратегија за образование 2018 година 2025, во која се содржани голем број активности кои се релевантни за подобрување на квалитетот на образованието. Нов закон за високото образование, каде што факултетите повторно ја добија својата автономија. Закон за студентски стандард. Закон за основно образование. Закон за наставници и стручни соработници, каде јасно е дефиниран кариерниот развој на наставникот и стручниот соработник. Во соработка со УНИЦЕФ се воведе инклузивност во Законот за основно образование за учениците со попреченост, како и лични и образовни асистенти за истите. Го реформиравме средното стручно образование со нови модуларни наставни програми, приспособени кон пазарот на трудот. Воведовме и дуално образование во неколку средни училишта. За нас зборот е збор и затоа една од најважните одлуки кои ги донесе оваа влада е покачувањето на платите во образованието. Како партија, точно знаеме дека без мотивирани наставници нема успешни образовни промени, па затоа покачувањето на платите во образованието за 11% во претходните 2 години, а од јануари оваа година за уште 10% претставува важен исчекор кон реализација на даденото ветување кон целниот наставен кадар. Претходната влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, за 7 години во образованието обезбеди покачување на платите за само 850 денари. Ние за 2,5 години ги покачивме за повеќе од 2000 денари. Да нагласиме дека ова покачување од 21% за наставниците е прв пат по 10 години и опфаќа вкупно 32.000 граѓани вработени во образованието и науката. На прав пат сме, бидејќи СДСМ знае дека секој вработен заслужува висока и реална плата поради својата мотивација и достоинствен живот, а приоритетот и понатаму ќе биде вложување во човечкиот капитал во образованието.